Можам со задоволство да кажам дека во изминатиот период комплетно изградена инфраструктурата на првата викенд населба во општина Крушево. Тоа е викенд зоната Вршник, која се наоѓа на 1500 метри надморска висина, во непосредна близина на манастирот Свето Преображение и 33 метарскиот крст подигнат во чест на Тодор Проески. Комплетната инфраструктура, финансирањето е од владата на Република Македонија, изнесува околу 60 милиони денари. Во склоп на оваа инфраструктура е изградена комплетна атмосферска фекална канализација со пречистителна станица, комплетна водоводна инсталација, како и електрична инсталација. Вкупно се продадени 21 парцела. За продавање преостануваат уште 2 парцели, како и една парцела која е предвидена да се изгради еден мини угостителски објект. Очекуваме со подобрувањето со отпочнувањето на градежната сезона во 2016 година веќе на овие терени да почнат да се изградуваат првите викенд куќички. Паралелно со оваа викенд населба се врши изградба на инфраструктурата на втората викенд населба во непосредна близина на Крушевското езеро, каде што имаме продадено 30 парцели. Моментално таму има на распродажба за продавање уште 3 или 4 парцели, така да сите оние кои се заинтересирани можат слободно да се пријават и да ги купат тие преостанати 3 парцели што се наоѓаат во кај викенд зоната на Крушевското езеро. Оваа викенд населба во непосредна Вршник е од огромно значење за општина Крушево, во прв ред поради тоа што ќе значи едно минимално предвижување на локалната економија, ангажирање на работна сила и фирми во изградбата на викенд населбата, како и тоа еден прв чекор кон изградба на онај ски центар Мусица, кој крушевчани веќе со децени посакуваме да се изгради. Бидејќи оваа викенд населба со придружната инфраструктура, изграден пат од 5 километри се наоѓа во непосредна близина на ски центарот Мусица. Ќе кажам дека стратегијата за локален економски развој на општина Крушево, која има важност од оваа година 2015 до 2021 година, основна стратешка цел за развој е туризмот. И сите овие инвестиции кои што претходно ги спомна градоначалникот се со цел да оваа дејност добие на значење, затоа што доколку сето ова како локална самоуправа успееме да го направиме, а веќе се прави, ќе значи придвижување на туризмот, поголем прилив на гости во Крушево. Значи, ние како локална самоуправа правиме се за да таа дејност уште повеќе ја заживееме и Крушево да го добие она значење кое што некогаш го имаше. Ќе кажам дека и самите податоци за посетителноста на Крушево оваа сезона, летната сезона, кажуваат дека имаме голем придвижување на бројот на посетители. Ќе кажам дека посебно странските туристи имаме зголемување од 100%, што значи дека мораме да се, како локална самоуправа, сите напори ги направиме да уште повеќе таа бројка ја зголемиме и да Крушево не живее само во 2 сезони, туку да има живот и во, така да речам, туристите тоа го популарно го викаат мртви периоди, што рачунам дека сето ова ќе допринесе кон зголемување на туристичкиот бенефит кој што го има градот во наредниве години.